ambassadeur de France en Macédoine du Nord. De la Première Guerre mondiale sur nos territoires respectifs, et ce sont des choses qui ont marqué notre histoire et qui, dans certaines régions de France, marquent encore d'ailleurs le quotidien aujourd'hui. Фронт на Ориентот, Балкански, Южен или Заборавен фронт, така го нарекувале. Се започнало во октомври 1915 година со концентрација на силите на Антантата во градот Солун и од декември 1915 година со војни формации на централните сили. Главната линија на фронтот се протегала од Охридското езеро до Орфанскиот залив на Егејското море, а помал стратешки дел ја опфаќал линијата од Охридското езеро до Валона во Албанија со вкупна површина од 600 километри. Денес на македонската територија на линијата Битола Доиран Битола Охрид од околу 220 километри се уште се наоѓаат видливи траги од борбите на фронтот. На него се воделе повеќе сложени војни операции, тешки битки како оние на Црна река, Горничево, Кајмакчалан и Доброполе, како последна битка, тешка битка. Македонскиот фронт бил прв фронт кој сојузниците го пробиле на 15 септември 1918 година во битката кај Доброполе, со што била веќе навестена капитулација на централните сили. А на денешен ден, во 11 часот на 11 ноември 1918 година, веќе капитулирала Германија, така да овој ден денеска е многу значаен и со тоа веќе завршила Првата светска војна. Во музејска поставка. Благодарение на програм, меѓутоа на почетокот сакам да ве запознам со една посета оваа година што ми се случи во Република, број околу 5000, не само од Прва светска војна, тие правеле фотографии пред тоа за време на Илинденското востание, подоцна за време на Младотурската револуција, Балканските војни, меѓутоа има многу добра колекција на фотографии кои што сликале токму за во времето на Прва светска војна. Тие купиле камерата биоскоп, тоа е камера 300, и тие биле првите сниматели на Балканот. Така што имаме во поставката поставено во витрина од нивната колекција, нормално оригинални се, кои што ги посветени фотографии од Прва светска војна. Ликот на мајката е тај млада мајка, меѓутоа поради страданијата низ кои што животот, сиромаштијата, гладот, војните, трагата од војната, таа делува како старица и незините деца, ликовите им се. Тоа е позната на глобално ниво фотографија која што ја снимиле, тоа од Милтон Манакин. Géographique de l'endroit où allaient être déployés les soldats. C'est pas mieux dans la presse française, puisque même si on a des vues axonométriques comme celle-ci, qui sont un dessin fait à partir d'images, aujourd'hui on dirait d'images satellites, quand on connaît le terrain et qu'on la compare à la réalité topographique, ces dessins sont faux en fait, ne correspondent pas à la réalité. Et à partir de novembre 1916, vont devoir parcourir environ 300 km à pied avant d'arriver dans les zones de combat. Sur l'image de droite, vous avez les fantassins français. Il faut imaginer qu'ils ont sur le dos 35 kg de matériel pour des étapes quotidiennes de 40 km. Donc ces civils descendent vers le sud et en majorité vers Salonique. Le problème du déplacement, c'est aussi le problème de l'absence d'infrastructure. Les plaines sont inondées, comme vous pouvez le voir ici. Il n'existe qu'une seule ligne de chemin de fer entre Monastir et Salonique,
Et l'hiver, les conditions climatiques sont extrêmes. Par exemple, pour l'hiver 1916, on a des températures négatives qui descendent à moins 30, moins 40 degrés. Sur un aérodrome où il est mécanicien. Il faut avoir en tête que cet homme est un privilégié. Il a une vie sédentaire. Sur son aérodrome, il est protégé par des tentes, des abris stables. Il n'est pas exposé au combat direct. Et les chaînes logistiques, normalement, sont prioritaires pour ce qui est l'aviation. Et malgré ça, il souffre de la faim. Alors ça, c'est un petit jeu auquel, c'est pas un jeu, mais c'est vraiment des choses très plaisantes auxquelles on essaie de se livrer autant que possible. Localiser des photos anciennes par rapport au paysage actuel. Велика Британија. Живењето во Белгија ме направи особено свесна за големината, значењето и разорноста на Првата светска војна. Нешта кои, морам да признам, не беа посебно потенцирани во учебниците по историја во времето кога јас учев училиште во југословенското време. Особено во Фландрија и делови од Франција. Но многу малку се споменуваше или ако воопште не се споменуваше Македонскиот фронт. Кога дојдовме да живееме во Скопје пред 3,5 години, помисливме дека овие разгледници не треба да останат само во албумот на нашата домашна библиотека. Сакавме да бидат достапни за јавноста, за научниците, за студентите и учениците, но и за сите љубопитни луѓе што сакаат подобро да ја разберат историјата на оваа земја. Се поврзавме со господинот Ерик Алар, а тој со голем ентузијазам ги транскрибираше текстовите напишани од француските војници и ги постави во поширокиот историски и географски контекст на фронтот. Така да истражуваат оваа тема. И се надевам дека вечерва преку овие стари слики и зборови ќе успеете барем за момент да ја почувствувате атмосферата на фронтот. Интересно е, мојот дедо по мајчина линија бил ангажиран од српската војска, одел преку Албанија заедно со српската војска, дошол на крв и од крв дошол во Грција и замислете, таму загинал.